Po Osogovskite planini i delovi od Maleševija Tekestanat zaštiteno podračje, Ministerstvo to za zaštite na životnete sredine i prostorno planiranje, zajedno so Makedonsko to ekološko društvo, nacionalni šumi i soopštinite Berovo i Pehčevo, започнуваат кампања за прогласување на Малешево за заштитен предел. Регионот Малешево, што ги опфаќа општините Берово и Пехчево, представува целина која се истакнува со своето природно и културно богатство, каде што управување со шумите е долгогодишна традиција. Борови, дабови и букови шуми, чисти реки, разновидност од цвекиња и лековити чаеви, многубројни животински видови, традиции, храна. Малешево навистина ги исполни сите услови за да стане заштитено подрачје. Посочуваат од Министерството. Заштитата на природата, всушност, што значи, зашто се воспоставува едно заштитено подрачје, добие една интегрирана негли заштита, интегрирано на управување со природните ресурси. Тоа единствено го дава како можност законот за заштита на природата. За луѓето би требало да донесе бенефит во смисла нели за долгорочно да можат овие ресурси да ги користат. Нели дали тоа е ресурс како дрво, дрвна маса, споредни шумски производи или пак нели за едноставно развој на туризам и рекреација. Заштитата на Малешевијата е во делот на така наречената местност Пецов Чукар, тешко достапен предел кој изобилува со специфична дрвна маса и шумски плодови. Нивната берба сега не само што нема да биде забранета, туку ќе биде и со еколошко потекло. Во својето на заштитениот предел, значи заштита на веќе постојната шума, за да истото остане и за следните генерации. Цениме дека и сме убедени со прогласувањето на заштитен предел, практично би го поттикнале развојот на туризмот, а истовремено и поттикнување на продажбата на локалните производи. Кампањата за прогласување на Малешевијата за заштитено подрачје ќе трае во следните 10 дена. Истата ќе опфати промоција на видеа, илустрации и други промотивни содржини, пошто ќе биде организирана и јавна расправа.